Минатонеделната парламентарна средба, предводена од потпретседателот на македонскиот парламент Милошовски, со делегацијата на така наречениот Тајван, не само што испровоцира и го прекрши потпишаниот договор со Кина, туку распламтува сепаратистички духови и директно ја загрозува безбедноста и суверенитетот на нашата земја. Во 2001, после неуспешната тајванска авантура и украдената милијарда долари, Македонија потпиша заедничко комюнике со Кина, потврдувајќи ја кинеската политика на една Кина, во чиј состав е и провинцијата Тајван. Така наречениот Тајван не е членка на Обединетите нации и води политика која е оценета како сепаратистичка од Кина. Секоја влада која ја поддржува политиката на така наречениот Тајван, всушност поддржува сепаратистичка политика која им дава ветар во грб на сите останати сепаратисти кои сонуваат да имаат своја држава, а немаат. Американското полтроче Милошовски со среќавањето на тајванската делегација прати позитивен сигнал до сите албански сепаратисти кои сонуваат за голема Албанија или пак сонуваат, како што неговиот коалициски партнер Касами ќе каже, Македонија заедно со Косово и Прешевската долина да биде втора албанска држава. Нов Основ ја поддржува политиката на една Кина и се противи давање поттик на сепаратистичка политика која ќе го загрозува нашиот суверенитет и интегритет. Полтронската северџанска политика всушност е и антимакедонска и нашата вистинска национална цел е враќање на името Република.